И додека Преспанското езеро секојдневно губи огромни количини вода, се поударно е прашањето дали властите ќе успеат да изнедат решение за спас од еколошка катастрофа. Од Министерството за животна средина вела дека состојбата континуирано се следи и најавуваат дека во понеделник ќе одржат координативна средба на национално ниво со сите експертски страни, на која ќе се разговара за досегашните активности и ќе се бараат можности за итно спроведување на суштинските мерки од планот за управување со сливот на Преспанското езеро. Yes, we are aware of the... Ние сме свесни во врска со нивото на вода во Преспанското езеро. Се разбира дека веќе работиме на таа тема. Имаме формирана работна група која што вклучува експерти од Република Северна Македонија, од Грција и од Албанија. И се разбира исто време оваа работна група ќе може да работи на овој проект. Веќе следниот понеделник имаме средба на овој состанок и со така со градоначалникот на општина Преспа, за да можеме да видиме кои се прашањата кои што предизвикуваат или доведуваат до намалување на нивото на водата во Преспанското езеро. Иако како причини за губитокот на водната површина колку две дојрански езера или повлекување на водата за 3 метри во висина и околу 200 метри во должина, досега се наведуваше сушниот период и климатските промени, негрижата и нерегулираното управување со водата, надлежните вела дека конкретниот извор на проблемот институционално се уште не е утврден. We don't have exact confirmation. Не можам се уште да ви дадам точна информација, за жал, можам само да шпекулирам, меѓутоа не би сакал да шпекулирам, штом ќе ги имам детално те информации, тогаш можам да ве известам за тоа што веруваме дека го причинува тоа. Имајќи во предвид дека имаме многу сува зима, немаше никакви врнежи, нито од дожд, нито од снег, ја морам да кажам дека ќе мора да изнајдеме начин да работиме заедно со сите инволвирани институции, првин со Министерството за земјоделие, се со цел да можеме да направиме планови на време како да се помине летото, затоа што имајќи во предвид каква зима имавме, не очекува и сушно лето. Во меѓувреме, состојбата со Преспанското езеро е се поалармантна. После апокалиптичните слики кои ги пренесе нашата камера од крајбрежјето кај Претор, деновиве рибарите алармира и за намален водостој кај местото Казан или пресушување на една од подлабоките точки на езерото меѓу Стенје и Конско, каде водата во должина и од брегот е повлечена за 180 до 200 метри.